Уште во 2015 година граѓаните од муслиманска вероисповест требаше да ја добијат новата капела, но од битолското муфтиство не информираат дека целиот проект е заглавен во бирократските процедури. Не се знае се уште кога граѓаните од муслиманска вероисповест ќе ја добијат новата капела. Нова капела од 380 метри квадратни, просторија за капење на покојните, мртовечница, работилница за изработка на потребните делови за гробовите, како и сала за организирање на верски обреди, цел комплекс кој ќе биде по сите светски стандарди, катастарски уредени и нумерирани. Вака беше најавено уште во 2013 година од страна на битолското муфтиство за новите муслимански гробишта во градот. Но од тогаш поминаа 3 години и од најавеното. Нашата камера регистрира само влезна порта и високо бетонска метална ограда. Парцелите за гробиштата се означени, но граѓаните од муслиманска вероисповест се уште не можат да ги користат. Од битолското муфтиство рекоа дека тој проблем многу тежи и е проблем кој виси и е заглавен во техничката документација. Сме во очекување да завршат тие процедури во општината, да се завршат тие детално урбанистички планови и да час поскоро, значи, почнеме со изградба на капелата, но во секој случај, како и да е, значи капелата ова година ќе биде завршена и тоа многу поскоро од она што очекуваат луѓето. Без разлика како ќе се оди со деталниот урбанистички план, ќе има, ќе нема, воопшто ние веќе тоа ќе мораме и писмено да ја известиме општината дека ние ќе продолжиме со градење, со градежни активности, затоа што нашето барање и таа техничка документација веќе повеќе од 4-5 години е заглавена во лавиринтите на бирократијата, меѓутоа нашите потребите на верниците, потребите на животот едноставно ги надминаа границите на чекање, така да ќе мора да преземеме и конкретни чекори, без разлика дали тоа е веќе урбанизирано или не е урбанизирано, ние ќе мора да ја завршиме таа работа, затоа што потребата е таа што е. На прашањето зошто досега немаат реагирано до општина Битола со оглед на тоа што муслиманите долги години чекаат за изградба на капела па и на целиот комплекс, битолскиот муфтија со одговор. Па добро, тоа е веќе една бирократска процедура која едноставно ние не можеме ни да ја решиме и да реагираме. Некој ќе ни каже заради ова или заради она, кога не можеш да влезиш во суштината на проблема, односно таму каде што извира проблема, тогаш не можеш да го дознаеш реалниот проблем, која е причината. Но без оглед на се, значи ние како муфтиство ќе ја завршиме таа работа, затоа што времето не, и потребите не притиска. Уште вчера побаравме одговор од Општина Битола дали кај нив е стопиран проектот, како што рече битолскиот муфтија, но и до овај актуел одговор не добивме. Инаку целиот проект предвидено е да го финансира Исламската верска заедница со собствени средства. Првите проценки беа дека за цел комплекс ќе бидат потрошени околу 800.000 евра.